Би сакале да дадеме една изјава како советничка група на Социјалдемократскиот сојуз со коалицијата, имено на барање на 1/3 од советниците на општина Прилеп. Побаравме воредна седница на Советот на општина Прилеп согласно деловникот и статутот за работа да продискутираме за ситуацијата после поднесувањето на кривична пријава од страна на полициската станица од општа надлежност Прилеп спрема јавното предпријатие за просторно урбано планирање кон директорот и одговорниот за ПАЈАК служба. На оваа седница сакавме ние како совет, како основачи на ова јавно предпријатие, да побараме информација за вистинската ситуација која што е во ова јавно предпријатие пред да започне судска постапка која што по аналогија следи после поднесување на оваа кривична пријава. Побаравме од службите во единицата на локална самоуправа да ни достават информација во врска со финансиските импликации кон буџетот и на граѓаните на општина Прилеп и кон самата финансиска кондиција на ова предпријатие после евентуалната судска разврска, каде што би се докажало во една нормална судска постапка причината за поднесување на оваа пријава дали била исправна или не, односно колкави се штети нанесени во една таква постапка кон граѓаните на општина Прилеп. Исто така побаравме и ревизорски извештај од внатрешните ревизори на општина Прилеп, кои што се задолжени со пратење на финансиското работење на јавните предпријатија, да ни достават извештај за досегашното работење, а не да чекаме некоја судска разрешница, со што би ја симнале дилемата ние кон нас советниците, дека подолго време самиот совет бил ставан во заблуда при разгледување и усвојување на финансиски извештаи, квартални, годишни или завршни сметки. Исто така, аналогно на ова барање и ревизорскиот извештај, би побарале во услови на потврдување на ова сомнение од надлежните судови, да се преиспита и да се анализира одлуката на Советот за доделување на субвенции кон ова јавно предпријатие, именно доколку ова јавно предпријатие остварувало приходи кои што не се прикажани, тоеш и оправданоста на субвенциите кон ова јавно предпријатие би биле ставени под прашање. Значи, поставивме барања, ја оправдувавме нашата постапка за свикување на ваква воредна седница, но за жал од советниците на мнозинството не добивме поддршка да во една демократска затворена дискусија овдека со факти, со аргументи, ние како советници се запознаеме со реалната финансиска состојба и дали може да очекуваме некоја ослободителна пресуда, може би некоја грешка во процедури или некоја занемарување некоја постапка при самото работење на службата. Но со самото тоа што Советот одби да дискутираме во една таква затворена седница за ситуацијата во јавно предпријатие и пред да се судски расчисти овој предмет, ни става нас некако основано сомнение дека нешто не е во ред, нешто се прикрива, а сето она што се прикрива и сето она што не сакаат колегите да го дискутираат, се стават и самите еден вид соучесници во едно евентуално потврдување на оваа кривична одговорност. Жал ми е што вака заврши седницата, од една добра намера да расчистиме пред граѓаните, се сведе на тоа дека советниците, карикирам или не сакам да кажам полош збор, се ставаат во улога на заштита на евентуално кривично дело.